Академијата за боречки вештини Занет До од Битола ја закити земјава со злато. На покана на Грчката федерација за боречки вештини и градоначалникот на општина Серес во периодот од 21 до 22 мај учествуваа на 10-тиот светски фестивал на боречки вештини, каде за прв пат настапи и тим која претставува Република Македонија. Во 18 часот и 30 минути попладнево пристигнаа во Битола. 36 натпреварувачи имавме од 5,5 годишна возраст до 22 годишна возраст. Феноменално. 50 и, мислам, и две се обележја, 52 медали. Точно да не згрешам, негде околу 22 имаме златни титули, значи златни медали. 25 имаме втори места, од кои што шест беа 100% наши. Меѓутоа, знаете, едно време на Грците почна да му станува хистерично кога се интонираше нашата химна и почнаа да ги местат резултатите. Меѓутоа, не може ни тоа да успеат да го направат. И имаме четири бронзени, значи феноменално, не знам што да ви кажам, еден од поголемите успеси, рековме 36 натпреварувачи, знаејќи дека имавме и проблем на граница. Добитниците на медали видно возбудени од постигнатото. Ангела Петровска. Ти во што се натпреваруваше? Самоодбрана. И што освои? Добив златен медал. И како си, задоволна? Сакаш повторно да одиш на некој ваков натпревар? Да. Јас се претставував во самоодбрана и добив златен медал. Дамјан Михајловски. Во што се натпреваруваше и што освои? Се натпреварував во самоодбрана и добив златен медал. Јас сум Мија Милошевска, се натпреварував во самоодбрана и борби и добив два златни медали. Јас сум Мартин Петковски, се борев во самоодбрана и борби и зедов два златни медали. Јас сум Филип Лазаревски, се борев во борби и самоодбрана и освоив два медали. Јас сум Сунај Мифтар, се борев во кикбокс, лоу кик дисциплина и освоив златен медал, прво место. Кажи ми, како се викаш? Филип. Ти што освои? Златен медал. Во што? Во која дисциплина? Во самоодбрана. Родителите, максимална поддршка за учесниците, но и тимот во целост. Значи, ова беше прв пат, сопругот ми учествувал на друго финале светско, меѓутоа и јас сакав да видам како е чувството. Чувството е навистина прекрасно, да се биде дел од овие дечиња, од ваков натпревар и да се види какво е чувството, значи, кога освојуваат. Значи, имаше големо бодрење од нас. Тоа беше, мислам, многу добро, што имаше толку многу родители што ги бодреа децата и сепак беа најдобри од сите таму. Бевме за прв пат на ваков тип на натпревар. Беше супер, сепак се знае дека бевме во Грција. Химната беше многу пати интонирана. Како родители, како публика ги бодревме колку што можевме децата. Македонскиот тим за време на првиот ден во саботата во конкуренција од 30-тина држави освои 39 медали, додека во завршетокот со денешниот натпревар во боречки дисциплини го зголеми бројот на медали на 52.